Да, за жал не може да се споредат некои работи, затоа што навистина системот, не знам каков систем сега можам да упоредам, сѐ ќе биде во негативна насока. Затоа подобро да не го упоредуваме тие работи. Несфатливо е сега за потрошувачот на Македонија 1 килограм сирење да биде поскапо од Швајцарија. Не можам да го сфатам 1 кило маслинка да биде поскапо од Швајцарија. Не можам да го сфатам дека, еве, една праска летоска што купував на пазарот да биде поскапо од Швајцарија. Тоа е несфатливо и неприфатливо. Зошто сега тие регулаторни комисии си го дозволуваат тоа, на секако многу помалите плати, да се допуштат такви работи? Еве, кажувам, продукти, нели, што ние самите, еве ги, како сирењето, ние сами го произведуваме. Како можете вие, кога во Швајцарија, нели, поред нивните кашкавали, кои што се најквалитетни, најскапи, најпрочуени, си има разлог зошто. Меѓутоа, за сирењето, еве, доаѓаат од сите земји на светот, се со многу пониски цени него ли во Македонија. А квалитетот на сирењето, можам да кажам, е врхунско, многу подобро. И затоа некои работи не можам да си ги објаснам како, на кој начин, меѓутоа, нели, народот што да прави? Не може тој сам да го регулира сето тоа.